Еден, два, три, четири, пет. Коцки! Шест, седум, осум, девет, 10. Со броеви! Еден плус еден, тоа се два, плус еден се Јас! Да! Три! Пет, четири, три, два, еден, броиме секој ден. Сметај со нас ти. Коцки со броеви. Пријателе, што мислиш, колку двојки содржат коцкиве? Ајде да се натпреваруваме во колку двојки содржиш. Еден, два, три, четири, пет. Намести ми делителот на бродот. Дели со два. Што се случува? Леле! А? Ајде да видиме колку двојки содржи шест. Една, две Престани! и три. Ау! Шест содржи три двојки. Уау! Нека ужива секој во денот на делење. Односно, нека ужива секој втор. Уху! Хе-хе! Уау! Следен си ти. Не плаши за 14. Сум се пресметал и претходно со дрските двојки. Осум ко штити. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум. Леле! Една, две, Што правиш? три, Опа! четири. Осум содржи четири двојки. Пријателе, ти водиш, ама за брзо ќе те стигнам. Една, две, три, четири, пет, шест, седум. Колку убаво! 14 содржи седум двојки, ајде да те видам сега. Извини, треба да вмешам прсти. О, стојте така! 17 е поголемо од 14, што значи ако го поделам, ќе водам пак. О? Еј! Еј! Има остаток, има остаток. 17 содржи осум двојки и еден остаток. Еден е остаток. У, што искусив сега. Морам да го насликам ова. Каде е копчето за ресетирање? Аха, ете го! Признајте, добра сум. Абе! Ресетиран е делителот на бродот. Дели со пет. Нема да ме фатиш! Упс, по грешка ја поделив 10 со пет и добив две петки. А? Еј! Извини, почетник сум. О? Има остаток, има остаток. 17 содржи три петки и две е остаток. Две е остаток. У! Зракот за делење работи според делителот во бродот. Кога беше два тука, тогаш броевите се делеа на двојки, а сега кога јас сум тука, броевите се делат на петки, но не треба да има остаток за да успее делењето. Тоа е, тоа е. Некои бројки не се делат. Знам како да ги сопрам дрските двојки, само еден број ќе успее. Јас ќе решам сѐ. Ресетиран е делителот на бродот. Дели со еден. Колку единици содржи два? Две, се разбира. Никогаш не се добива остаток кога се дели со еден. Леле, леле, немирни едни. Не грижете се. Ефектот на бродот ќе помине за некое време. Е, па веќе нема да ни прават штета овие. Чекајте! Каде отидоа? Внимателно гледајте го небото!